Gigrorec. Koreograf. Kompozitor. Interpretator. Tekstopisec. Боет. Во сите овие сфери на човековото битисување целосно е вградена неговата личност. А гледано поединечно во секоја од нив, тој ги поместуваше границите до невидени височини, оставајќи длабоки траги во историјата на нашата музичка култура. Траги што се протегаат во вечноста. Попат стигаше да биде вистински господин, уметник со препознатлив стил, и со харизма, да биде човек со големо срце и благородна душа. Ако умрам или загинам, немој да ме жалите. Напите се руйно вино, скршете ги чашите. Почитувани гледачи, во минутите што следуваат, не само што ќе го споменеме како и самиот што вели Јонче Христовски во истоимената авторска песна «Ако умрам или загинам», туку ќе се обидеме да ви раскажеме животната приказна испреплетена од мозаикот на разновидни песни, кои секоја зад себе има свое значење и побудува спомени на едно време во кое се создава безброј негови незаборавни хитови. Јонче Христовски е роден 1931 година во Битола, во градот на конзулите или, како што ќе забележи еден хроничар во некогашната балканска престолнина, така што не случајно ги носеше во себе елеганцијата, шармот, достоинството што блика во неговата појава. По завршувањето на основното училиште се запишува во учителската школа, но страста кон песната и играта зародени од раното детство ќе бидат посилни и трајно ќе се определи за неговата животна патека. Природниот тек, талентот да се провери и потврди, Христовски ќе го доведе во Скопје, каде што ќе се вработи во ансамблот Танец. Доаѓенот Јонче Христовски припаѓа на првата генерација на ансамблот Танец 49-та година. Танец почна на 15 мај да работи, Јонче дојде на 15 јули. Тоа беше една група од Битола, а од сите тие што беа едини се задржа Јонче Христовски. Он добро се вклопи и упадна во репертуарот тогашен, така да завземаше доста места. За време неговото работење, од 15 до негдека 67 година, има доста дадено допринос за развојот на ансамбл Танец. Како игроворец во Танец, остана забележена неговата интерпретација на Калајџиското оро, поставено како игра од Атанас Коларовски и музика од Трајко Прокопиев, слободно можам да кажам дека интерпретацијата на Калајџијата на Јонче има неверојатен авторски удел во реализацијата на таа уметничка нумера. Јас се уште се сеќавам на неговото играње во Калајџиското оро, каде што ми се чини и до ден денешен, кога го гледам ова ора од помладите генерации, ме подсетува на неговото играње, на неговиот ритам, на неговите емоции, чувства, тогаш кога ги искажуваше. Бидејќи
Тоа е едно од најзабележителните негови, мислам, можда ора каде што и учествуваше, ама тука беше и играта, и ритамот, а и неговата сценска поставеност во тоа оро. Он има први поставено тресеница од таа година, па све до сега. И се уште ми се чини дека она е на репертуарот на ансамблот Танец. Играта тресеница не постои културно-метничко друштво која нема во својот репертуар. Значи, во тој сегмент остави трага неизбришлива, која трага е видлива и тоа длабоко видлива и ден денеска е во 15-ти на години по неговата смрт. Во еден период и во ансамблот Танец настапува како пејач, заедно со Трпе Череповски. Пеат доста хумористични песни, интерпретираат, дори и прават снимци, записи на носачи на звук. Сето брана свато бите, румба-ба, румба-ба, ќе ми јода по небеса, румба-ба, румба-ба. Сето брана свато бите, румба-ба, румба-ба, ќе ми јода по небеса, румба-ба, румба-ба. Еј, море, чу добре! Еј, море, јаваш бре! Еј, море, чу добре! Каква свадба, аман бре! Јонче има патувано се до 67-та година, секаде каже што сме биле, ми се чини дека последната голема турнеја беше во Соединетите држави, каже што дадовме 62 концерта во најголемите концертни дворани, почнувајќи од Карнеджи Хол. Со песната играта, со Танец, за прв пат седнав во авион и во брод, прошетав из Југославија, а потоа и из светот. Ако Танец е база за потврдување на нечиј музичко-фолклорен талент, природно македонската радиотелевизија ќе биде место за целосна промоција на тој талент. И затоа големиот уметник Јонче Христовски се вградува во таа институција. Јонче Христовски од 1968 година, како првенец и играорец со Танец, доаѓа во македонската телевизија и заедно со Петре М. Андреевски, Миле Брзанов, ги поставуваат темелите на редакцијата за народна музика во македонската телевизија. И веднаш се зафаќа со еден крупен, огромен проект кој од денешен аспект е грандиозен по својато значење и по својата обемност. Тој заедно со Миле Брзанов и Петре Андреевски оди од град во град, буквално во сите градови во Македонија, формира ансамбли и пејачки групи и потоа го спроведуваат големиот проект «Распејани градови». Со таа серија се успеа во сите наши градови да се формираат пејачки ансамбли и инструментално-вокални ансамбли. Многу од песните се возобновија, многу од инструментите кои што на времето
биле зафрлени, се вратија на сцената, а благодарение на таа серија се останови и потоа фестивалот Охридски староградски стрип. Како песнопоец, Јонче Христовски имаше такво чувство и усет за сите, условно да речам, жанрови во народното пеење. Беше голем сценски уметник. Сите тие песни знаеше на свој особен начин да ги долови. Со неверојатна енергија ги исполнуваше хумористичните песни. Со неверојатна енергија и со голем флуид ги доведуваше до солзи од смеење гледачите. Куча имам на Пелистер, аджанак, баджанак. Куча имам на Пелистер, аджанак, баджанак. Кој му стиска нека дојде, аджанак, баджанак. Е, кој му стиска нека дојде, аджанак, баджанак. Тебе деца јагурина, аджанак, баджанак. Тебе деца јагурина, аджанак, баджанак. Во колиба сами спијат, аджанак, баджанак. Е, во колиба сами спијат, аджанак, баджанак. Ајде, Алексо! Коце, берберот, чалгаджијата. Коце, берберот, мераклијата. Коце, коце, не јади расолно месо. Коце, коце, не јади граф со пастрма. Коце, ми јади гуска печена. Гуска печена, наши швртена. Гуска, гуска печена, наши свртена. Хеј, суво грозје целата, гуска полнета. Со нашиот оркестар исполни доста така шеговини, хумористични песни и неговиот начин на интерпретирање беше и вокално и визуелно, кој ќе го гледа на телевизија, тоа што го човек го отпееше, знаеше актерски да го донесе во негов својствен стил. На гости кај тетка и отишла сам да на гости кај тетка и на гости кај тетка и на лупење кочани на гости кај тетка и еј добро дојдовте на лупење кочани. И токму во редакцијата за народна музика при Македонската телевизија, тој својата еруптивна креативност ќе ја емитува безмалку половина век, оставајќи цели хоризонти за плејада млади наследници во народниот мелос. Јонче беше прекрасен другер,
комуникативен со сите колеги, а уште повеќе се здружи со сите нив кога стана и уредник во Македонската радиотелевизија на народна музика. Еден од најголемите пријатели мој, еден од моите најголеми учители, што ме внесе во знаење, го учев занаетот покрај него, пењето. Да ми отпееш една македонска убава песна. Јас реков, ја знам многу убави македонски песни. Не знам која би ја одбрала. Вели, јас ке ти одберам една. Ке ми ја отпееш, кажи Либе Стано. Јас реков, леле, дедо Јоне, па како најтешката ми ја одбравте сега да ја отпеам? Ја отпеав првата строфа и тој како што седеше, ја крена главата, ме погледна, ме фати за рака и ме однесе право во македонската телевизија. И он ќе ми даде подршка и така бев примена во македонското радио, благодарејќи пак на мојот учител Јонче Христовски. Ја снимив песната «Не прибирај, мила мамо, стројници» и тој ми рече едно нешто. Те внесов, те донесов во македонската телевизија. Преубаво пееш, пеа и понатаму македонската песна, а јас ќе те гледам одстрана како растеш. Слушајќи ги неговите први сингл плочи, тогаш јас како мал, како дете, сите негови песни кои беа во соработка со Кучо Петровски, со Вилета Тумовска, јас ги имав кај мене и растев со неговата музика. Тој беше патокас за мене во музиката, во народната музика, во која јас како мал бев голем љубеник. Една од причините поради која засокав македонската народна музика е токму творештото на големиот Јонче Христовски. Велам голем затоа што гледано од оваа временска сега дистанца, можеме слободно да кажеме еден, ако не и од најголемите автори на македонска песна, создадена во народен дух. Тоа е за мене, уште во првите мои почетуци, еден како патокас, како ние помладите требеше да ја сватиме, да ја правиме македонската народна песна. Тоа е не можеби, него тоа е првиот што е изора бразата на македонската народна песна, тоа што и недостасуваше. И би препорачал и на младата генерација да оди по овој пат. Тоа е правата македонска ново создадена песна, по која јас исто така се наградував и би требало и оваа наша млада генерација на музичари, автори да одат по овој пат. Да се дојде до заклучок дека се работи за една многу голема, многу длабока музичка инвенција, за едно чувство, како да ви кажам, не секојдневно. Ние авторите овдека знаеме понекогаш да направиме нешто подобро, подобра песна, некогаш подлоша, но искрено да ви кажам, јас кај Јонче не гледам една песна што нешто би фалело или што би можел да најдам замерка од било кој аспект, дали од хармонски, мелодиски, за стиховите, за текстовите да не правиме мовет. Јонче Христовски останува голем и многу значаен бард на македонската фолк музика, не само како интерпретатор, туку и како композитор и особено како текстописец. И јас морам да признам дека првите години кога пишував како текстописец, во секој случај текстовите на Јонче Христовски беа учебник за мене како автор на стихови. На програмите на Радио Скопје не беа дозволени да се емитираат песни авторски во духот на македонскиот фолклор. А Јонче токму во тој период, во 60-тите години, беше најплоден како творе, 60-тите, 70-тите години. Неговите песни беа снимани на носачи на звук по дискографските кучи, како продукцијата на грамофонски плочи Београд, Југотон од Загреб и други дискографски кучи. И својот продор до слушателите, до конзументите го наоѓаа преку носачите на звук, а не преку програмите на нашата национална радиостаница. Создадените песни во духот на македонскиот фолклор почнаа да се емитуваат во етерот дури на почетокот во 80-тите години. Камен мегник во музичкиот опус на Јонче Христовски е песната «Македонско девојче». Имено
Од каде и да се тргне во осветлувањето на ликот и делото на бардот на македонската народна музика, фокусот паѓа токму на оваа песна. Најголема соработка со Јонче Христовски започнав од 1967 година. Тоа се случи на првиот роден ден на мојата керка, Невена, а Јонче има две керки, Невена и Олгица. И на таа вечер на роден денот вика, на кој присуствува Кочо Петровски, Кирил Манчевски, кој беше кум наш, и уште многу мои драги колеги, и он че вели. Ние многу создадовме нови песни, но мислам дека треба да создадеме и нешто за македонско девојче. Тоа да биде една прекрасна порака за сите наши млади девојчина, македонски. Почна он да ја кажува својата идеја, како би изгледала таа песна, но Кочо Петровски одма го прекина и вика, Јонче, молим те, што поскоро заврши ја песната и одма ќе снимаме. Така се случи да се договориме истата вечер, таа песна наскоро да се снима за продукцијата на РТБ во дует со Кирил Манчевски. Тоа преку ноќ стана хит, па до ден денес. Значи, македонско девојче се роди во 1967 година и јас верувам ќе живее уште многу долго додека живе и нашата македонска нација. Твои девочи, да се ноке на небо, денке раздени. Да ми има новој бели се, поубаво девојче од Македонче. Не постои дел на територијата на поранешна Југославија каде таа песна не се пееше. И тоа песна се испеа во 60-тите години, тогаш настана песната, за која имаше дури и полемики, дали не е пренагласено да се каже дека нема, не ќе се роди поубаво девојче од Македонче. Песната «Македонско девојче» не само што остави белег во македонската култура, туку доби и влезница на светски простори. Non vous
Makedonska devojča pesna mene, na što me asocira? Me asocira na 90. godini, na godini koga makedonska reprezentacija igraše na svjetski prvenstva. Pesna koja sekogaš i da sedam, mi dođe da stanam, da zaigrame. Pesna koja nas na svjetsko prvenstvo ovo Germanija ne ponese, veše sve spontano, veše raboti koga pobedih me danska reprezentacija, to nikogaš nema da zaboram, davno beše, ali kako včera da beše. Počnav me, ne možem da kažem koja devojka je počela, man site odjednaš počnav me da peje me makedonsko devojče i počnav me u sala, što biše specifično, što biše čudno za site luge tamo, počnav me da igram i da peje me ta pesna. Tako da makedonsko devojče, od kako dojdav u Makedonija, ona me asocira na Makedonija, na nešto ubavo, na ubavi denovi koji sam pominala tu kao Makedonija. Во раскошниот гоблен везен од автентични македонски песни, Јонче зад себе ќе остави небројни дела кои се веќе народно богатство. Во нив, без оглед дали се љубовни, патриотски или шегубени, бликаат емоции што го прават незаборавен и вечен. Неговата песна «Ај за свирете бичалги» беше прогласена како песна на векот, тој секогаш кој ќе спееше таа песна побудуваше борници кај гледачот, кај слушателот, бидејќи со таа песна или пак со песната «Живот е мој», на некој начин тој ја воспеваше и својата интима, својот живот, а во сите тие песни многу слушателите, многу консуметот може да се раде себе си. Ај за свирете ми чалги, една песна ме нахлиска, да се сетам на младоста, да се врати в срце радоста. Свирете ми чалги, свирете ми все от сърце, празник ми е на душата, де не стажам за младоста. Свирете ми чалги, свирете ми все от сърце, празник ми е на душата, де не стажам за младоста. За свирете ми чалги ги пеат скоро сите, не постои веселба без да се изсвири таа песна. Меѓутоа, кој сака да пее, интерпретацијата на Јонче не може да ја направи. Оти он не е пееше само, него е доживуваше интерпретацијата. И не само, ја земам како за пример песната, иначе во сите песни беше тако да не зборуваме за едно име, како е пееше или овој Вардар Македонски и така натака. Неговата интерпретација, он е изигруваше на сцената. Ја вадеше од својата душа. Ја сугерираше на публиката. И публиката тоа го чувствуваше. За неговата појава и изведба да не зборуваме. Тоа е единствени колку да се трудат пеачи или да го имитират, што е најлошо. А неговата песна во неговото грло најубаво звучеше и ќе звучи се понатаму. Он никогаш не беше исти на сцената. Јонче Христовски никогаш не доживуваше исто било која песна. Секогаш имаше некоја нова сценарија на сцената. Сцената ја доживуваше како театар. Едноставно, многу пати ми имаше кажано дека не е доволно само да се пее, туку треба да се даде и нешто повеќе од себе, за да оној кој што е од другата страна го убедите во тоа што го раскажувате. Било каде да се појавеше пред публика,
или пред малите екрани, он секогаш изгледаше како да ево некоја ново руво. Оставаше голема трага. Не можеше да биде испратено сцената без голем аплауз од страна на публиката. Едноставно би рекла дека беше неповторлив. Се сеќавам на една турнеја со Пепи Бафтировски и Јонче, кога на концертот го соблече своето палто како и вообичаено на настапите и го фрли некаде далеку во публиката. Многупати палтото му го враќа на концертите, меѓутоа еднаш се случи палтото да исчезне. Тој врти со палтото, а тие сите вака го чека. Тој врти, тие сите вака и некој не го фрлај. Нема да ти го вратат. Тоа беше една анекдота меѓу многуте што ги имаше за Јонче Христовски. На една турнеја во Австралија, на последниот концерт, колегите сите рекоја дека најдобро би било вечер да го изненадиме Јонче, само ние сите да знаеме, он да не дознае ништо, да се нашалиме вечерата со последната песна што стално ја пееше на концертите. Баба ми појде на пазар. Еве вака да ги подсетам сите. Баба ми појде море на пазарот, тамо ми купи едно ми петле, петлето вика. И Кочо Петровски требаше да каже кикиригу. И сега Јонче почна вечерта да пее. Немаше појма што треба да се случува и се обраќа кон Кочо Петровски. И Кочо Петровски наместо да викне кикиригу, му вика мрњау. И он се врти, ама Кочо, ама петел си ти, петел си. И продолжи он да скока на сцената и на последната строфа вика: Бардовци, овде оркестрот на Кочо Петровски, менџима во Австралија. Брзо испраќате, брзо помош. Тоа беше плачење на сцената, плачење во публиката смеа. Значи, знаеше и он, че во секој момент да се снајде на сцената и да ги засмеа и колегите, и публиката. Човекот никогаш не може да ја предодреди својата судбина. Кај некого судбината во одреден период од животот е радост или тага. А Јонче во ист момент ги почувствува и радоста, и тагата. Радоста го водеше не животот, а болката. Болката ја носеше врежана длабоко во срцето до крајот на животот. Љубовта е света, но само кога сакаш искрено, сеќавај се, Јонче, на таа која силно те сакаше, твоја Олга. 20. август 1953 година, Битола. Ljubav moja, ne izlečiva,
одгледа две ќерки, близначки, на кои нивната мајка, односно неговата сопруга, почина при породувањето. Живееше со тие емотивни преокупации, меѓутоа, неговиот дух беше неверојатно силен за да се избори со сите тие проблеми и емотивни, и од различит карактер. Последен пат те сонувам со очи отворени, остана тајни желби, срце затворени, остана тајни желби, срце затворени. Што да кажам за мојот татко? Дека беше единствен. Значи, сега гледајќи од оваа временска дистанца, гледам колку требало да биде силен, колку љубов да има, да носи во себе, колку требало да биде пожртвуван, за да ги издржи сите оние искушенија што му ги донел животот. Зашто само на 27 години, кога требал да биде најстрекен, во екот на младоста, кога имал жената покрај себе што ја сака, и кога му се родиле две прекрасни мали дечиња, судбината си поиграла со него, го направила тоа што го направила и тој останал сам. Мојот живот без љубов, како славен без песна, мојот живот без неја, кажна врба без корен. Живот е мој, живот е ти, зошто ме мене запусти. Живот е мој, живот е ти, зошто ме мене зацрни. Мегута, издржам. И сега гледам колку навистина бил силен човек за да успе да не изгледа, да не изведе на прав пат што викаме ние, да успе во животот, да ствара, зашто он нонстоп ствараше, он нонстоп работеше, за него немаше ден ни ноќ. И успеа. И многу сме му благодарни за тоа. Имаше многу љубов во него, зашто не беше обичен татко. Значи, он не беше и татко, он не беше и мајка, он не беше и другарка, пријател, на кој секогаш можевме да се ослониме. И нашата куќа беше секогаш полна со луѓе, со гости, со пријатели, со комши, значи сите учествуваа во нашиот живот. Така да никогаш не дозволи да почувствуваме осаменост. Па дури кога не беше тука. Многу болка му причини тоа што мојата сестра отиде на другиот крај на светот, барајќи ја среќата.
Па се трудеше, пак се трудеше да, да го надомести тоа и мене да ми е надомести, зашто празнината си е празнина. И мислам дека не може таков човек да постои друг. Тоа што он го правеше за нас, па и не само за нас, за сите луѓе, го правеше од душа. Значи, кај него немаше глума, немаше импровизација. Значи, он или сака, или не сака. И ако не сака нешто, он ќе ти го каже тоа. Значи, не криеше ништо. Немаше зли намери према никого. Луѓето не ги двоеше на висок сталеш, на низок, не ги двоеше по боја, не ги двоеше по вера, по националност. Едноставно, или си човек, или не си, и он ги прифакеше такви како што се, ги почитуваше сите. И затоа беше многу почитуван. Весели другари, душава ми посака, вино да се напијам, песна да си запеам, виното и песната, рекна душата, кој песна пее, срећно живе. Една се живе, една шумира, време доминува, не се забира. Не жала што поминале, не рад ти спомени, вечно ми останаја. Виното и песната, лекна душата, кој песна пее, среќно живе. Еднаш се живе, еднаш умира, родољубивите песни на Јонче содржат неизмерна љубов кон татковината. Зборовите во неговите песни се толку едноставно кажани, а всушност содржат премногу топлина, тага и љубов во себе. Сликата останата и врежена од раното детство од екзодусот на македонците го следеше целиот живот. Со песните тој надвор ја будеше носталгијата, а во татковината го потикнуваше патриотизмот. Тој ги напри може и најубавите патриотски песни, каде што жали поразделеността на нашата земја, каде што ја искажува болката на нашите во странство. Има на свето земји богати, ама како тебе нема убави. Тешка е со тебе, мојта разделба. Мој роден крај, крајска градино, тешка е со тебе, мојта разделба. Еден важен сегмент кај него се и родољубивите песни. Ој вардаре македонски и едно име имаме, кои остануваат како химни за македонската посебност низ времето, толку бесрамно оспорувани. Јонче е вратен од грчката граница и му е забрането да ја поминува границата кон Грција. Затоа што он пее од Вајардаре од
од извора Дурдо Согуна, тие красиш Македонија, и грците го враќаат од граница. Химна на клубот, на фудбалскиот клуб Вардар стана Ој Вардар е македонски, која снимавме во тој период една година, може би покасно, со Кирил Манчевски. И до ден денес тоа се слуша. По-старите сигурно се сеќава дека пред секој натпревар на Вардар се пушташе стари македонски народни песни. И веројатно на публиката најдобро, што се вика при срце им дојде таа, точно таа, таа песна Ој Вардар е македонски. Од почеток ја пеева мала група на навијачи, потоа поголема група и на крај скоро сите од 20 до 30 000 публика што доаѓа на стадионот ја пеева таа песна. Тоа чувство да се слушне на таква песна пред еден таков натпревар, ја мислам дека посебни емоции будеше кај сите наши фудбалери. Посебно од кабината која ќе излеземе до теренот кој ќе влеземе во тунелот и кој ќе слушнеме таа песна која пеат во еден глас 20 до 30 000 публика, мислам дека будеше посебни емоции кај сите наши фудбалери. Едноставно имавме чувство да противникот кој да ни беше, буквално да не кажем и светскиот првок да беше, имавме чувство дека ние ќе го победевме. Што се однесува за песните на Јонче Христовски, можам да кажам дека дури неговите љубовни песни имаат остварено најголема патриотска цел. Да речеме, еве, македонско девојче која е преведена на не знам колку јазици, светски 20-30, се изведува и ден денеска во разноразни варианти, во джес варианти и така натаму. Значи, една патриотска мисија која што може да се вешто да се долови со една љубовна песна, со една песна за татковината, опејување на Вардар, на убавините на Македонија. Значи, не мора во текстот да содржи имиња од нашето минато. Окей, тоа е добро, се, но Јонче тоа знаеше да го направи вешто со, како да ви кажам, тоа е многу искрен пристап. Тој ја сакаше очигледно преку неговите песни може да се види премногу својата земја. Сите најубави работи ги направи за Македонија. Јас дури кога слушам и љубовна песна од Јонче Христовски, помислам на Македонија. Јонче беше човек кој што не се повторува. Не се раѓа таква личност. Јонче имаше срце, имаше љубов и душа кон македонската песна, кон македонскиот народ и кон собствената држава. Тој каде беше присутен, со него ја носеше Македонија во душа. Нешто што секогаш ме одушевуваше кај големиот композитор и уметник Јонче Христовски е смелоста да пее и компонира песни со патриотска тематика во едно време кога навистина беше тешко дури и да помислите дека Македонија ќе биде еден ден самостојна држава. Тој преку песната, преку своите вечни песни, ја искажуваше љубовта кон земјата, љубовта кон родниот крај. Со голема храброст пренесуваше порака преку песните кон својот македонски народ. Едноставно, кога ќе го погледнете Јонче Христовски, од него бликаше македонштината. Велат дека сум визионер. Бидејќи оваа песна едно име имаме, имам напишано уште пред 20-тина години. Ко знае, времината се менуваат. Душата го носиме.
како килина. А до небо планини, реките злато, малку луѓе ја обележуваат својата вечност преку своите дела додека се живи. Не можеме да живееме вечно, но она што ќе го оставиме зад себе може да биде вечно. Секој од нас решава колку ќе трае, без оглед на овоземниот век. Убедена сум дека се што остави зад себе како уметник Јонче Христовски, вечно ќе живее. Неговиот музички аманет е светлина и патокас за уште многу генерации. Големиот уметник Јонче Христовски замина во вечноста таму каде што со делото и името се запиша себеси, таму каде што почиваат легендите.